Почитувани, започнува уште едно издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Вечерва нашата седумка изнесува над 25 милиони денари. Тука ни е Џокер премијата која што ви носи 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Со нас се членовите на комисијата кои што ќе се погрижат за регуларноста на двете вечерашни игри. Билјана, добро вечер за вас, добро вечер и до вас, драги членови. Дали е сѐ подготвено, дали можеме да започнеме? Да, сѐ е подготвено и оваа вечер, може да започнеме и да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Така. Одиме со џингл, а веднаш потоа можеме да ги извлечеме среќните лото броеви. Секако, на самиот почеток да се информираме за вкупната уплата и фондот на добивки. Уплатата за вечерашното 24-то коло е 3.159.540 денари. Има одиграно 105.318 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1.579.770 денари и фондот за седумка над 25.200.000 денари. Извлекувањето може да започне. Топчињата нека паднат токму во овој миг. Играчи, среќно. Ајде да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото броеви. Првиот извлечен број е бројот 27. Го извлековме бројот 27. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Продолжуваме со бројот 2. Заокружете го бројот 2. Во исчекување сме на третиот вечерашен лото број. Го извлековме бројот 6. Заокружете го бројот 6. 27, 2 и 6. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. На ред е четвртиот број. Следниот извлечен број е бројот 24. Заокружете го бројот 24. Овој број ни донесе сега за сега 50 четворки. Продолжуваме понатаму, на ред е петиот број. Го извлековме бројот 23. Заокружете го бројот 23. Три петки сега за сега и многу добивки со четири погодоци. На ред е шестиот број. За кратко ќе дознаеме кој ќе биде шестиот вечерашен број. Запишете, 13. 13. Овој број ни носи две шески. Сега за сега, многу добивки со пет и со четири погодоци. Нам ни остана уште само еден број до крајот на извлекувањето. Последниот извлечен број е бројот 26. Го извлековме бројот 26. Овој број ни носи што? Многу добивки со четири, пет погодоци, остануваме со две шески, вечерва, како што можете да видите, седумка нема. Ова се броевите: 27, 2, 6, 24, 23, 13 и бројот 26. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 2, 6, 13, 23, 24, 26 и 27. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај, а извештајот ни покажува дека со шест погодоци имаме две добивки со вредност од 202.750 денари. Со пет погодоци имаме 75 добивки со вредност од 4634 денари и со четири погодоци имаме 1404 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло, нашата седумка ќе биде над 25.600.000 денари. Ето, уште Уште еднаш честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва од главното извлекување на Лото 7. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое следно коло. Во продолжение, драги мои, ве запознаваме со Пере Бакев од Кавадарци, кој што си освои стан во Скопје од Инстант лозот Доме, сладок Доме. Ајде да го проследиме прилогот. Стан во Скопје за 100 денари. Да, и тоа е возможно со Државна лотарија и Инстант лозот Доме, сладок Доме. Јас се наоѓам пред среќната зграда, а до мене е среќниот добитник на вториот стан во Скопје. Честитки за Пере Бакев од Кавадарци. Добар ден. Повелете. Благодарам. Честитам од срце. Благодарам многу. Дали сте подготвени, господине Пере, да се качите горе во станот и да ја видиме вашата реакција? Па малку трема имам. Малку имате трема? Ајде да ја разбиеме таа трема. Одиме. Пере, ти се допаѓа станот? Супер е станчево, малеко, ама слатко. Супер. Така? Кажи ми, ајде вака сега да те навратам на оној среќен ден кога дозна дека си добитник на ваква премија. Кога се случи тоа? Од каде ја купи среќната грепка? Па вака, јас ја купив грепката од Non Stop Сола се викаше. Тоа трафика кој се наоѓа покрај кејот на реката, пешачевме со невестата и со, да, во Кавадарци. Пешачевме, купивме неколку лоста, ги изгреба, не знаев дека има добитка на еден од лостовите. Утре ден тоа идам за Скопје и другар ми вика: „Абе, добитна е ова сречка лост.“ Добро е што не сте ја фрлиле. Да, за среќа. И каква беше вашата реакција? Па не верував. Не ви се веруваше? Не ми се веруваше. Добро, сега ви се верува, добитник сте, вие сте добитник на овој стан. Честитки уште еднаш. Еве, официјално, вие сте. Благодарам многу. Уште нешто сакам да ве прашам. Дали станот ги исполни вашите очекувања? Па да. Ги исполни, очекував дека нема да биде среден вака како што е. Добро. Мислев дека што е купатела јас да правам точки, куини, муини, се тоа е окей. Супер. Добро, драго ми е што ви се допаѓа и ја гледам таа насмевка на твоето лице, што значи сте задоволен и Супер, супер. секако дека сте среќен. Секој би бил среќен да си освои стан во Скопје и тоа за само 100 денари со Инстант лозот Доме, сладок Доме на Државна лотарија. Така, поздрав упатуваме до Пере Бакев од Кавадарци, добитник на стан во Скопје. Продолжуваме со нашата втора игра Џокер. Останете со нас. Се е подготвено за Џокерот, да се информираме за вкупната уплата и фондот на добивки, а уплатата за вечерашното коло е 449.640 денари. Фондот на добивки е 224.820 денари, а 1 милион денари изнесува премијата на Џокерот. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму во овој миг. Со среќа, Џокер играчи. Ова се броевите. Запишете го бројот 7, па бројот 6. Третиот број е бројот. Продолжуваме понатаму, ајде. Третиот број е бројот 5. Четвртиот број е бројот 3. Претпоследниот број е бројот 9. И последниот број е бројот 2. 7, 6, 5, 3, 9, 2. 765392. Ова е џокер комбинацијата. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај од ова наше извлекување, а извештајот вели дека со пет погодоци имаме една добивка со вредност од 61.023 денари. Со четири погодоци имаме три добивки со вредност од 10.018 денари. Со три погодоци имаме 31 добивка со вредност од 969 денари. Со два погодока, 270 добивки со вредност од 111 денари и со еден погодок, 2485 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло, нашата џокер премија ќе изнесува над 1 милион денари. Честитам до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакаме повеќе среќа во некое наше следно издание. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. До видување од мене.